Законот за стокови резерви ќе претрпи известни промени и дополнувања за да се обезбеди можност и оризот да стане стратешка култура, што ќе се откупува за потребите на државата. Тоа им го соопшти на земјоделците заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски при посетата што ја имаше во општина Чешиново Облешево. Веднаш кога ќе го промениме и кога ќе законот и кога ќе ја вратиме на листата на стоки од стратешко значење оризовата арпа и кога законот ќе биде донесен во собранието, дека ќе пристапиме со реализација на таа мерка да набавиме количини кои што ќе ни бидат потребни за државни резерви. На тој начин ќе постигнеме повеќе ефекти, да го вратиме во закон и да му со закон го определиме значењето како стратешка култура и да определиме количини кои што на ниво на државни резерви секогаш ќе ги чуваме за потребите на населението за одредени неповолни периоди, неповолни времења и тешки состојби. Според заменик министерот, во моментот било откупено само околу 30% од минатогодишното производство на ориз, односно околу 10.000 тони. Од овие количини пак пласирани се околу 6.000 тони, а остатокот, иако откупен, се уште стоел во магазините на преработувачките предпријатија. При тоа, тој ги обвини делот од купувачите дека имале дискриминирачки однос кон земјоделците во зависност од нивната политичка припадност. Тоа на вистина, ако е така, е за жалење и е трагично, заради тоа што ние како влада и како политичка партија која што ја води државата, никогаш не сме се воделе од политичката припадност на сите граѓани на Република Македонија кога ги носиме мерките, а никогаш за земјоделци. Директорот на земјоделскиот инспекторат пак, кој го придружуваше заменик министерот, рече дека ќе се направи контрола на почитувањето на законските одредби при откупот на оризот. Продолжиме со дословно спроведување на законските одредби и нема да дозволиме отстапување во било кој дел. Она што беше најавено од некои земјоделци дека се прават одредни злоупотреби, сека дека што ќе видат констатирани, ќе видат преземени законските надлежности на инспекторатот и ќе делуваме во секој оној момент. На средбата со земјоделците во Облешево, владините представници не кажаа кога може да се очекува измена на одредбите во законот за стокови резерви, односно колкави количини како интервентен откуп ќе може да реализира државата.